И сакам ова вечер да почнам со една многу нехумана институција што постои во светот, а која е осудена од сите. Одамна луѓето ја осудија, институцијата ропство. Иако е осудена и според законите и декларациите за човечки права и повелби и сите оние устави што постојат во Обединетите нации, сѐ уште има ропство во светот. И ако не сте знаеле, еве ќе ви кажам сега дека според некакви статистики, повеќе од 200 милиони деца се робови во светот. 200 милиони деца. Најголем дел од нив се во Азија, Јужна Америка и Јужна Африка. Некои од тие деца се крадени и потоа се продавани на некакви црни пазари за деца робови, некои пак се продавани од родителите. И тие деца робови се ангажираат да работат во фабрики, на плантажи, и бидејќи тоа станува така голема масовна појава, застрашувачка, на некои производи во маркети е запишано дека тој производ не е произведен од детски труд. На пример, во Веро, во моментот има едни топки, за фудбалски топки, на нив пишува дека не се вклучени деца во производството на тие топки. А според една друга информација, околу 30% од какаото во светот, она какао што ние го јадеме, е произведено од детски ропски труд. Звучи така застрашувачки, згрозувачки, не? Ропството е многу нехумана работа. Зошто ги зимаат робовите и ги купуваат? За да ги измачуваат, да ги експлоатираат. Има и едно друго ропство кое последните неколку години стана актуелно, последните денови всушност стана актуелно, продажба на жени во Сирија. Она организација терористичка, ИСИС, киднапира жени и ги продава како робови во Сирија. Страшни работи. И сите така испаѓаме во ужас кога слушаме за ропство, такво нешто, за такви нехумани постапки од луѓето. И покрај сета хуманизираност на човекот и сите добри намери, човекот воопшто пак не се ни замислува за најстрашното ропство. За ропството или поробувањето на душата на човекот. Нема пострашно ропство од духовното ропство. Како што поробувачите напаѓаат за да украдат, да поробат луѓе и потоа да ги измачуваат, да ги експлоатираат, така има еден крадец, поробувач на човечки души, кој краде од Божјото царство. И неговата цел е поробување на душите на луѓето. Луѓето, по природа, по правило, по потекло, му припаѓаат на Бог. Сатаната е тој кој краде. И затоа во параболите на Господ Исус Христос тој е претставен како крадец. Зашто тој го краде она што му припаѓа на Бог. Тој војува, го напаѓа Божјото царство за да поробува човечки души. И како секој поробувач, неговата цел е да експлоатира, да уништува, додека Бог создава, додека Бог ослободува, додека Бог гради, Сатаната уништува, поробува, усмртува. Додека Бог дава живот, Сатаната, поробувачот, дава смрт. И човештвото, уште од неговото постоење, во таа борба, непрекината борба, духовна војна. Духовна војна која царството на темнината ја води против царството на Бог. Сатаната војува против Бог. Целта, трофеот е човечката душа, поробувањето на човекот. И таа војна многу убаво е претставена во книгата Откровение. Минатото изучување пред две недели започнавме со 12-тата глава, видовме дека 12-тата, 13-тата, 14-тата глава на книгата Откровение преку есхатолошки, митолошки сцени ја покажува реалноста на духовната војна. Околу нас се води духовна војна. И она што се случува реално во нашиот живот, во физичкиот живот, е рефлексија на духовната војна. Духовната војна во која што целта е поробувањето на човечката душа. И секој човек е вклучен во таа војна. Секој човек е или во царството на светлината, или во царството на темнината. Секој војува од едната или другата страна на онаа линија на фронтот. Или војува поробен под сатаната, или пак војува во Божјото царство. Војува за градење на царство на слобода, едно вечно царство на блаженство во кое што царува Господ Исус Христос. Тоа е човечката историја. Книгата Откровение е апокалиптичка литература. И затоа нештата внатре се опишани на таков начин, преку такви сцени. И кога ја читате книгата Откровение, среќавате змејови, змии, среќавате суштества кои се типични за книгите на Толкин или на Луис, или пак некакви други митологии. Карактерот на литературата е таков, зашто на сликовит начин, преку употреба на симболи, авторот сака да ни ја пренесе суровоста, жестокоста на таа борба. Борбата е сериозна. Противникот е страшен. Минатиот пат видовме на почетокот се представени главните актери во таа војна. Главниот актер е еден змеј, црвен змеј, страшен змеј, црмен или огнен, со други зборови. Тоа е Пирос. Тоа е змеј, или сатаната е представен како змеј, зашто змејот во сите митологии е деструктивно суштество. Тој убива, уништува, голта луѓе, човечки души. И не само што е страшен, туку е силен. Тој е представен како суштество со голема власт. Тој има 10 глави и седум круни. Представен е како некој кој со пашката може со еден замав да симне една третина и да ги помести од својата природна состојба третина од звездите. Нашиот непријател, сатаната, не е за потценување. Е силен, е страшен. И тој се обидува да го осуети Божјиот план за спасение. На патот кон освојувањето на човечките души стои Христос, Месијата. И Божјиот народ, кој ја проповеда пораката за спасението и го гради Божјото царство. Сатаната притиска. Неговата цел е да ги натера луѓето, Божјите луѓе, да се одвратат од Бог и да се свртат кон сатаната. Тоа е единствената негова цел. И тој, ќе видиме во продолжение на 12-тата глава, употребува секакви средства за да ја постигне таа цел. Во минатото изучување покрај змевот, видовме жената, небесната жена, имаше еден знак, жена на небото. Рековме дека тоа не е буквална жена, зашто има символика, пишува дека е знак. Во таа жена го препознавме Божјиот народ. Божјиот народ кој се бори на страната на Бог. Божјиот народ е целта на атаките, на нападите на сатаната. Ако успее да го уништи Божјиот народ, сатаната ја постигнува целта, успева да го придобие Божјото царство за себе. И видовме дека во таа борба, во таа духовна војна што се води околу нас, оние што војуваат на страната на Бог, нивната победа е осигурана. Зошто? Зашто Бог војува за нив. Зашто го имаат за сојузник Бог кој веќе обезбедил победата. Колку и да е страшен противникот, ако останеме до крај на страната на Бог, ние имаме победата. И целата таа глава, 12-та, 13-та глава, имаат тие неколку глави, имаат за цел да ни ја објаснат, илустративно да ни ја покажат вистината, духовната вистина, дека сме во војна, дека противникот е страшен и треба да бидеме будни, трезвени, зашто противникот е како лав што постојано обиколува и бара некого да голтне. Тој чека момент на заспаност, на невнимание. Затоа се бара будност. Но ако бидеме будни, нашата победа е осигурана, зашто Бог, Создателот на се, војува на нашата страна. Тој веќе обезбедил победата. И таа победа, сигурноста на победата е многу јасно покажана во вториот дел на 12-тата глава. Видовме дека тој змеј, и со тоа завршивме минатиот пат, видовме дека тој змеј стои покрај жената, таа небесна жена, која раѓа машко дете, чека да го роди детето, за да го голтне. И оттука натаму ќе видиме сега која е символиката на овие виденија и која е пораката што апостол Јован ја има преку овие митолошки сцени. Ајде да го прочитаме текстот, ќе почнеме со машкото дете. Таа роди машко дете, син, кој ќе ги води сите народи со железен жезол. А пред тоа пишува дека, јас го немам овдека текстот, а змеот стоеше пред жената која требаше да роди, за да ѝ го проголта детето што ќе го роди. Таа роди машко дете, син кој ќе ги води сите народи со железен жезол. И понатаму продолжува текстот и вели: „Но нејзиното дете беше однесено кај Бог и неговиот престол.“ Што значат овие сцени? Многу јасно е идентификуван следниот противник, тоест не противник, туку следниот објект на напад на сатаната. Значи, го гледаме Божјиот народ, гледаме оној што треба да се роди. Тој што треба да се роди, или ова машко дете, сите народи ќе ги води со железен жезол. Многу јасно е идентификуван Месијата. Месијата. Клучниот играч во Божјиот план за спасението. На многу други места во Библијата Исус Христос е претставен како некој кој го пасе или ги води сите народи со железен жезол. Псалм 2:9, Откровение 2:27, 19:15, така натаму. Сега, што значат овие три сцени на почетокот на денешното изучување? Има едно популарно толкување и претежно црковно толкување, кое не се базира на некоја подлабока екзегетика на текстот, и според тоа толкување, овдека апостол Јован сака да ни даде историски редослед на настани. Прво, раѓањето на Исус во Витлеем, потоа Ирод и убиствата во Витлеем на сите деца до 2 години, за да го убие, нели, и Месијата. И во третата сцена, неговото вознесение после воскресението. Не можеме да гледаме така на овие настани, зашто прво и редоследот го нема, што ние сакаме да го најдеме. Второ, пишува јасно дека тоа се знаци на небото. Има правило во толкувањето на книгата Откровение. До 9-тиот стих, сите сцени се на небото, тие се небесни сцени и одразуваат идеални, тоест духовни вистини. Не можем, никаде не пишува дека тој знак на небото, тоест жена, таа небесна жена се симнала на земјата за да роди дете. Немаме историска последователност и не можеме да најдеме хронологија на реални историски настани. Овдека имаме реални идеи, реални вистини кои треба да ни го откријат појасно и нашиот живот овдека на земјата. Овие нешта се случуваат на небото, во духовната реалност, и ја покажуваат духовната војна и актерите во духовната војна. Со други зборови, целта на сатаната е осуетување на спасението преку Исус Христос. Како доаѓа спасението на човекот? Ослободувањето од ропството на сатаната. Преку жртвата на Исус Христос. И сатаната се обидува историски и пред раѓањето на Исус Христос, па и денес преку црквата, да го спречи тоа спасение. За да останат луѓето поробени во темнината, да останат робови на гревот. Тоа е целта на сатаната. И сатаната историски, уште пред да се роди Исус, сакаше да го попречи тоа, тој го прави и денес. Убиството на Авел, која е родословната линија на Исус Христос, од Каин е таков обид. Гонењето на Давид од Саул, Давид како прототипот на Месијата. Ирод Велики и убиството на децата. Моментот кога го искушуваше сатаната Исус Христос во пустината, исто така обид Христос да биде одвратен од крстот. Кога се собраа жителите на Назарет и сакаа да го турнат Исус Христос во бездна, провалија. Еден исто таков обид на сатаната. Кога Петар рече: „Господи, јас нема да дозволам ти да отидеш во Ерусалим, за да бидеш убиен.“ И Господ Исус рече: „Бегај од мене, сатано.“ Сето тоа се обидите на сатаната да го спречи Божјиот план за спасение. Со тоа што ќе го спречи Христовото одење на крстот. Така да, овдека во тие идеални образи е претставена целта, борбата што сатаната ја води против Божјото царство и спасението. Секојдневно сатаната се обидува да не одврати од Божјиот план. Тој го прави, гледаме, го правел кон Исус Христос. Не само кон Исус Христос, ние ќе видиме жената, потомците на жената, оние кои веруваат во Исус Христос, се исто така цел на нападите на сатаната. И тоа е идејата на книгата Откровение, да ни ја претстави духовната војна. Ние напразно ќе откриеме редослед на историски настани во книгата Откровение, ако не сме будни денес и ако не ја сфатиме длабоката духовна содржина која ја носи книгата Откровение. Буквализмот во толкувањето на книгата Откровение не оддалечува од она длабока духовна содржина на книгата. А длабоката духовна содржина се духовни вистини кои денес ние треба да ги живееме и предупредување на кои денес треба да внимаваме. И, значи, змејот стои тука и чека да го голтне. Тоест, сака да го уништи. Имаме овдека голема сличност со еден друг текст во првото послание на апостол Петар, 5-та глава, 8-миот стих, мислам беше, кај што пишува дека сатаната е како лав што рика, обиколува и бара некого да голтне. Имаме паралелизам. Тој сака да го голтне Месијата, па тој сака да го голтне и секој што го следи Месијата. Сериозен е противникот. Идејата овдека, бидете будни, но има и едно охрабрување. Но што се случи со Месијата? Но тој беше земен и однесен, буквално грабнат, и тој се наоѓа покрај Божјиот престол. Која е овдека идејата? Некои бараат сцена на вознесението на Исус Христос. Основната идеја овдека е, сатаната сака да голтне, но Исус е заштитен. Зошто не може да го голтне? Зашто тој е покрај Божјиот престол. Зашто е Бог? Божјата намеса е тука вклучена. Во сите обиди на сатаната да биде осуетен Божјиот план, сатаната не успева. Тој е поразен. Постојано, во сите тие обиди, гледаме пораз. И ќе видиме, многу сцени има во 12-та глава. Сатаната напаѓа и сето завршува со пораз. Секој негов обид завршува со пораз. Зошто? Зашто Бог војува на страната на оние кои што се во царството на светлината, во Божјото царство. Тука гледаме како претставено тоа илустративно, како обидот на сатаната да го голтне Месијата завршува со неуспех. Божјиот план се провалува, не успева. И тоа е основната идеја, да се покаже дека тој силен противник, тој страшен змеј, не успева во неговите намери. Зошто? Зашто Бог си ги штити своите. Зашто Бог е победникот. Тоа е целата поента на книгата Откровение. Бог е победникот. И оние што се со Бог победуваат. Бог победи во сите обиди што сатаната ги имаше да го осуети Божјиот план. Во сите оние случаеви што ги спомнавме, кога сатаната се обидувала да го спречи Месијата за остварувањето на спасителниот план, во сите тие случаеви Бог победува. Тоа е основната идеја во овие неколку стихови. Понатаму, текстот не враќа пак кај жената. Имаме промена, една динамика, и тоа е типично за апокалиптичката литература. Динамика во сцените. Оди од една сцена кон друга и потоа пак се враќа на првата сцена. Нема никаква хронологија. Не можеме да најдеме историска хронологија. Апокалиптичката литература користи таква флексибилност на промена на сцените. Почна со жената, премина на змејот, на синот, потоа пак се враќа на жената, потоа ќе се префрли на ангелска војна и пак ќе се врати повторно кај жената. Имаме промена, постојана промена на сцените. А жената избега во пустината, каде што имаше место приготвено од Бог за да ја хранат таму 1260 денови. И што сака да каже сега овој текст? Она пак популарното толкување, што е познато најмногу во црквите, е дека тука имаме слика, есхатолошка слика за последното време, тоест крајот на последното време, зашто последното време е епоха. Последното време не е нешто што ќе трае 7 години. Последното време почна со вознесението на Исус Христос и трае веќе 2000 години како епоха. Крајот на последното време, она што го нарекуваат неволите на Јаков, а и Господ Исус Христос говори за тоа, е дека ќе има некакво гонење, тоест евреите ќе поминат низ некакви ужаси. И оние кои велат дека жената всушност е символика за еврејскиот народ, тоест етничкиот Израел, сметаат дека Сатаната ќе почне страшно гонење против евреите, а Бог ќе ги заслони во некоја пустина. Сцените сѐ уште се на небото. Дури во 9-тиот стих, кога Сатаната ќе биде симнат на земјата, тогаш дејствијата ќе се префрлат на земјата. Ова се небесни сцени, небесни слики, знаци на небото. И која е поентата? Рековме дека, бидејќи ова е небесно видение, небесна сцена, станува збор за некаква духовна реалност. Повторно гледаме како Сатаната, откако не успева да го уништи, осуети Божјиот план за спасение преку Исус Христос, тој ги гони верните луѓе, го гони Божјиот народ, кој не е етнички одреден, не е дефиниран етнички. Тука влегуваат сите оние кои веруваат во Исус Христос. И клучното, што е овдека повторно? Клучното е што Бог ја занесува жената во пустина и таму што ја храни, се грижи за неа. Поентата е дека Бог се грижи, онака како што не успеа Божјиот план со нападот на синот, така нема, планот на Сатаната не успеа кога го нападна синот, така Сатаната нема да успее да ја уништи ни жената и Божјиот народ. Зошто? Зашто Бог се грижи за неа. Божјата грижа е важна овдека. Има хранење. Пустината е символика на протекција, изолираност. Тој ќе ја изолира. Со каква цел? Да ја заштити. Заштитата е важна овдека. И ќе ја храни. И колку трае нападот на Сатаната? 1260 денови, колку што е 42 месеци или колку што се 3,5 години. А што е 3,5 години? 3,5 години е половина од колку? Од 7 години. Тие 3,5 години ги видовме кога двајцата сведоци беа напаѓани од зверот во 11-тата глава, овдека гледаме, потоа една друга сцена на крајот на 12-тата глава, повторно жената ќе биде гонета, истиот тој период, во 13-тата глава исто Божјите луѓе ќе бидат гонети од зверот 3,5 години. И во Даниел, оној малиот рог што излегува од четвртиот звер, ќе ги гони Божјите луѓе 3,5 години. Значи, тој период од 3,5 години е врзан со некаква доминација или гонење на зверот или Сатаната врз Божјите луѓе. Од кога почна Сатаната да ги гони Божјите луѓе? Од времето на Каин и Авел, времето на Адам и Ева. И тоа продолжува и денес и ќе продолжи. И тоа е период од 3,5 години и не од 7 години. Добро што не е 7 години. Што значи 7 години? Бројката седум значи полнота, совршенство. Во седум е вклучено сѐ. Божјото владеење е 7 години. Зашто тој беше, е и ќе биде. Додека власта на Сатаната, она власт што му е дадена да ги гони Божјите луѓе, е ограничена. Таа не е вечна, не трае засекогаш. Неговата и сила, и неговото дејство, и неговото време е ограничено, лимитирано е, далеку од совршенство, далеку од бројот седум, на половина е од седум. И тоа е идејата на тие 3,5 години. И не можеме да бараме астрономски бројки, не можеме да бараме астрономски години, календарски периоди. Во книгата Откровение сите бројки, буквално сите бројки се символични. Или се седум, или се 10, или се 12. И во тие бројки е вклучена символиката, се пренесува идеја. Жената или Божјиот народ е заштитен, е згрижен. Ние понатаму ќе видиме кога змејот ќе се разгневи, тој ќе фрли оган, ќе фрли вода. Ама тука секогаш е Бог да го надитри, тоест да го победи сатаната. Многу јасно ја гледаме заштитата. И во сите ситуации кога сатаната напаѓа врз Божјиот народ, тој негов напад завршува со пораз. Во сите сцени што ги имаме во книгата Откровение, посебно во оваа глава. И видете, наеднаш пак од жената се префрлува на небото и почнува да говори за една војна пак, една сцена што се открива пак на небото. И настана војна на небото, Михаил со своите ангели завојува против змевот. Змевот пак и неговите ангели завојуваа, но не одолеа и не се најде веќе место за нив на небото. Така големиот змев, старата змија, наречен ѓавол и Сатана, кој го заведува сеот свет, беше исфрлен. Беше фрлен долу на земјата, заедно со неговите ангели. Која е идејата овдека? Некои во оваа сцена препознаваат пак историски настани и велат, или е сцена од праисториска сцена, кога Сатаната успеал да убеди една третина од ангелите да завојуваат против Бог на небото, па тие биле победени и симнати на земјата, и сега на земјата го искушуваат човекот. Го искушуваат човекот. Според друго пак некој буквално пак толкување, ова е духовна војна што ќе се води на крајот на времето, после која ќе започне гонењето на етничкиот Израел. Ако направиме малку подлабока екзегетика на текстот, ќе видиме дека во никој случај не можеме оваа сцена да ја врземе со конкретен историски настан, зашто идејата не е да се покаже ниту како доаѓа спасението, ниту зошто доаѓа гонењето и така натаму. Она што е важно и во овој текст, и во оваа сцена, војната меѓу Божјите ангели и царството на Сатаната и резултатот од таа војна. Гледате каков е резултатот. Победата е на оние кои војуваат на Божјата страна. Сатаната е поразен и во таа битка. Ајде да видиме малку по малку, ќе ни стане појасно која е поентата. Прво, важни се овдека многу имињата кои учествуваат во таа војна. Михаил. Михаил значи во превод кој е како Бог. Тоа е преводот на зборот Михаил. И ако ние во текстот го користиме македонскиот превод, би добиле слика, ситуација во која кој е како Бог војува со оној кој претендира дека е како Бог. Или Сатаната, пак во она слика од Исаја 14 глава 14 стих, изјавува претенција дека ќе биде како Бог, како Севишниот. Михаил, кој се вика кој е како Бог, војува со оној кој претендира дека е како Бог. И во таа битка, оној што претендира дека е како Бог губи. И тоа од кого губи? Некој што претендира дека е како Бог, губи од обично создание. Михаил не само што не е Бог, тој е далеку од тоа да е Бог. Сатаната претендира дека е Бог, дека е како Бог. И не може да победи едно обично создание. Зошто не може да го победи? Зашто војува против Бог. И тука гледаме целата апсурдност на неговата претенција да биде како Бог. Многу како пародија е направено ова. Претендира дека е како Бог, силен и моќен, а губи од еден обичен Михаил. И тука гледаме целата негова апсурдност да војува и против Божјиот народ, всушност, против нас. Ако ние сме на страната на Бог, Сите обиди на сатаната да не голтне или да не уништи се една негова илузија. Апсурдни се. Ако сме на страната на Бог, ние победуваме. И тој е симнат, пишува, од небото. Симнат е од небото, тој и неговите ангели. И некои овдека го гледаат оној праисториски настан, кога ангелите кои биле на страната на Бог биле симнати на земјата и сега се на земјата. И добро, што значи тоа? Дека тие не можат веќе да одат во духовниот свет на небото? Идејата е многу важна овдека. Веднаш после овој настан имаме едно славење на небото. Во кое славење сатаната не кажавме, и тоа е важно, ова мора да го споменам. Употребени се неколку имиња за сатаната. Старата змија, сатаната и ѓаволот. Сатанас, ѓаволос и старата змија. Старата змија, асоцијација на Битие, трета глава, првите пет стиха, кога го искуши човекот и падна во грев. Зборот сатана значи противник и се употребува во многу други случаи во Стариот Завет, кога има противник од секаков вид, па дури и за луѓе. Па дури и оној ангел што стоеше пред Валаам, кој одеше кон Валак за да го проколне Божиот народ, тој ангел е наречен Сатана. Тој е Божи ангел, но е наречен Сатана зашто стои како противник на Валаам со магарето. Значи противник. Тој е противник, се бори против Бог. И е обвинител, тоа е клеветник. И неговата улога на обвинител многу добро е представена во првите две глави на книгата Јов. И што прави тој? Обвинува или клевети. Сега има суштинска разлика меѓу обвинител и клеветник. Обвинителот е оној што изнесува обвинение заради сторени лоши работи, а клеветникот е оној кој ги изопачува работите, тоест ги увеличува лошите нешта, дури може да измисли лошо нешто, или ќе ги скрие добрите работи за некого, за да го оцрни, да го наклевети. Сатаната е обвинител и клеветник. Зошто обвинител и клеветник? На сатаната не му треба многу за да не обвини. Тој може да најде многу работи во нашиот живот за да не обвини. Нема потреба многу да измислува. Секојдневно ќе ни најде илјадници нешта заради кои да не обвини. И со право ќе не обвини. Но целта на сатаната не е едноставно да не обвини. Целта на сатаната е клеветење, тоест наше оцрнување пред Бог, за да некако се раскине нашата врска со Бог, тој да не отфрли. И сега, што значи симнувањето на сатаната и демоните од небото? Веднаш после овој настан има едно славење на небото, во кој што гласот небото почнува да зборува: „Сега дојде спасението, силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот Христос, затоа што е фрлен долу обвинителот на нашите браќа, кој ги обвинува пред нашиот Бог дење и ноќе.“ Мора овие два текста одат заедно, еден по друг, да бидат земени во предвид, во анализата, во изучувањето. Имаме војна, духовна војна, која се води меѓу Михаил и сатаната. Во таа војна сатаната е победен и веднаш небото почнува да слави спасение на Божите луѓе. Е, добро, како дојде спасението? Зашто Михаил го победи сатаната? Тоа ли е нашето спасение? Никако. Не треба да бараме овдека вакви некакви историски настани. Веднаш после овој текст пишува од кај доаѓа нашето спасение, каде е нашата победа. Во наредниот текст и вели: „А тие го побе…“ Мислам дека можеби овдека го имавме. „А тие го победија заради крвта или со крвта на јагнето и заради словото на своето сведоштво и не зажалија да го дадат и својот живот.“ Како дојде спасението и победата? Преку крвта на јагнето. Во таа митолошка слика, која е чисто митолошка сцена, во која што има војна на ангели, која не е реална, туку е идеолошка. Во таа сцена ние го гледаме поразот и паѓањето на сатаната, а поразот и паѓањето на сатаната е во жртвата на Исус Христос и преку крвта. А што прави крвта на Исус Христос? Кога сатаната оди да клевети, каков одговор добива? Очистено е, простено е. Е, тоа е неговото симнување од небото на земјата. тој нема што да бара покрај Божјиот престол. И тоа е духовната вистина, тоа е вистината. Неговата победа, тоест неговиот пораз се случува заради крвта на Исус Христос. Ние го победивме преку крвта на Исус Христос. И кога Сатаната оди на небото да клевети, Бог вели: „Простено е. Крвта на Исус Христос исчисти. Твоите клевети, твоите обвинувања немаат сила. Ти си обессилен, ти си обезвластен во крвта на Исус Христос.“ Победата на Сатаната е извојувана на крстот, не во таа битка меѓу Михаил и Сатаната. Битката меѓу Михаил и Сатаната е митолошка сцена во која се покажува пораз. Во секоја битка Сатаната губи. И ние имаме победа. И тоа е причина за радост, причина за славење. И сега немаме време, кога ќе излезе еден ден книгата „Здравиот Господ“, ќе може да ги прочитате на рат овие работи. Имаме иста фраза овдека и во шестата глава, на крајот на шестата глава, кога закланите заради Христос од големите неволи, под жртвеникот на небото, велеа: „До кога, Господе, ти нема да не одмаздиш и нема да го казнеш обвинителот на нашите браќа?“ Истата сцена што е употребена и овдека. Ликуваат светиите, зашто клеветникот нема повеќе власт, тој е победен. И во оваа сцена, меѓу ангелите и демоните, оние што се на Божјата страна победуваат. И се уфрлува она славење кое покажува зошто е победата. Од кај доаѓа победата? Победата доаѓа од крвта на Исус Христос. Бидејќи Исус умре за нас, ние имаме победа. И нашата победа е осигурена. Продолжува текстот. И кога змевот виде дека е фрлен на земјата, почна да ја гони жената, која го роди машкото. На жената пак ѝ дадоа две крила од голем орел, да летне во пустината на своето место, каде што се хранеше едно време и две времиња и половина време, тоест 3,5 години, далеку од лицето на земјата. А змијата испушти по жената од својата уста вода како река, за да биде однесена од водата. Но земјата ѝ помогна на жената, и ја отвори устата и ја испи реката што ја испушти змевот од својата уста. Змевот пак се разгневи на жената и отиде да војува против останатите од нејзиното потомство, против оние кои ги пазат Божјите заповеди и го држат Исусовото сведоштво. Гледате ли, повторно, сцена во која што змејот го напаѓа Божјиот народ и користи неколку средства. Испушта вода, ја гони. И во секоја ситуација Бог интервенира. Кога почнува да ја гони жената, што прави Бог? И дава две крилја. И пишува: „Летна далеку од лицето на земјата.“ Реално ли е тоа? Може ли целата црква да летне далеку од земјата? Орелските крилја се символика. Сите овие сцени во книгата Откровение веќе присуствуваат во некоја друга литература, најмногу во апокалиптичната меѓузаветна литература, за која зборевме пред некој вечер со Гаго, како книгата на Енох и некои други книги. Сите сцени се веќе познати, употребени се. Оваа сцена има во тие книги, ја има и во Излез, книгата Излез и Второзаконие. Таму Бог го потсетуваше Божјиот народ и рече: „Помнете ли кога ве избавив од Египет, земјата на ропството, така што ви дадов орелски крилја да побегнете?“ Идејата е избавување. Имаме овдека слика, стара змија на земјата и орел во лет. Кој е посупериорен? Орелот или змијата? Идејата овдека е, во тие напади, жестоки напади на сатаната, Бог ќе избавува, ќе ни даде и орелски крилја, за да надвладееме, да бидеме посупериорни во сатаната. Во втората сцена, пушта вода, а водата во еврејската литература и во еврејскиот живот, во еврејскиот бит, е најстрашниот кошмар. Поплавата, потопот, давењето е најстрашна сцена. Змејот испушта не оган, не се плашат толку од оган, од вода. И што пишува? И Бог ја отвори земјата и земјата ја голтна водата. Гледате ли како секој обид на сатаната да го уништи Божјиот народ пропаѓа. И тоа е основната идеја. Е прикажана духовната војна и во таа духовна војна оние што се на страната на Бог победуваат. И притоа во ниту еден момент не можеме да видиме Бог лично да застане пред сатаната и да војува. Зошто? Зошто е апсурдно Бог да застане и да војува? Зошто има потреба Бог да војува? Бог само може да каже: „Исчезни.“ И нема да постои сатаната. Војната ни припаѓа нам. Ние војуваме. Во сиве овие сцени треба да го најдеме нашето место во војната и нашата одговорност. Кој ќе издржи до крај, ќе победи. Идејата на книгата Откровение е да издржиме до крај во таа војна. Ако издржиме до крај, ако не паднеме под искушенијата на сатаната, неговите трикови да не сврти против Бог, сигурно ќе победиме. Треба да устоиме до крај. Тоа е поентата на книгата Откровение. Тоа е поентата на сите овие сцени. Не да бараме во историјата некакви конкретни настани, туку во овие слики да ја видиме многу јасната идеја, многу јасното учење. Во таа духовна војна Бог стои зад нас и во секоја опасност тој ќе најде излезно решение. Кога сатаната ќе не нападне, ќе не даде крилја од орел, од голем орел пишува, не од каков и да е, од голем орел. Кога сатаната ќе пушти потоп врз нас, Бог ќе отвори земјата и ќе голтне водата. Кога сатаната чека да голтне некој, Бог ќе не земе во своето присуство на Божјиот престол. Бог е секогаш тука покрај нас да не спаси. Во секоја битка имаме победа. Во Божјото царство нема загубена битка. Ниту една битка не е загубена. Колку и во нашиот живот некои ситуации да изгледаат како порази, во Божјото царство сѐ се тоа добиени битки. Таму нема пораз. Бог не знае за пораз. Да се држиме здраво за Бог, да бидеме будни и да го имаме сознанието дека постојано, во секој миг, ние сме вклучени во една војна која реално се води и во духовниот свет и овдека, во физичкиот свет. Секој миг ние сме вклучени во таа војна. Да останеме, да војуваме на Божјата страна и сигурно ќе имаме победа.